Под контрола, со статистика што отсликува вообичаена рамка на број на заболени од хепатит. Ова е првичната обсервација на надлежните за присутноста на хепатитот не само од Штип, но и регионот воопшто. Само петмина кои во моментов се хоспитализирани на инфективното одделение во Штипската клиничка болница, и тоа претежно хронични болни од различни возрасти, е доволна потврда за претходно кажаното. Сепак, не треба да се потцени опасноста што ја крие оваа заразна болест за човековото здравје, особено кај младите. Хепатитот е релативно честа инфекција која што се јавува најчесто, сметаме, поради неинформираност. Превенцијата е она што е најзначајно за да се, нели, намали бројката и процентот на заболени, односно инфицирани од хепатит. Она што за младите би сакала да го порачам како најзначајно е да се информираат и особено за начините на пренесување, односно начините на крвно и сексуално пренесување на било која инфекција, не само на хепатитот. Тест, третман, хепатитис. Ова е пораката денеска испратена до сите земји во светот од Светската здравствена организација по повод денешниот ден на хепатитот. Вирусниот хепатитис Б и Ц загрозува 325 милиони луѓе во светот. Доколку не се лекува, доаѓа до рак на црниот дроб и цироза, причина за 1,3 милиони смртни случаи само во 2015 година. Западниот Пацифички регион има најголем број на луѓе кои живеат со хроничен хепатитис. Секој ден, 1200 луѓе во регионот умираат, бидејќи немаат пристап до ефикасен третман на хепатитис, се наведува во извештајот на Светската здравствена организација.